Има напредок во однос на отворените прашања, но и покрај напредокот по 5-часовни преговори не можеме да ја одобриме рамката за преговори. Се уште имаме шанса да се договориме за рамка на преговори не многу време, но германското председателство е посветено. Не станува збор за оспорување на реалноста, туку за одразување во реалноста во предизвикот на историската вистина, што се рефлектира дури и во тврденијата за малцинството.